прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Музеј. Пепа и нејзиното семејство одат во музеј. Тато, што е тоа музеј? Тоа е место полно со интересни работи кои се многу стари. Постари од тебе? Да, постари и од мене. О, навистина стари? Има една соба полна со работи кои им припаѓале на кралот и кралицата многу одамна. Сакам да ја видам собата на кралот и кралицата. Има и друга соба со вистински диносаурус. Вау! Диносаурус! О! Здраво, мајко прасе. Здраво, госпоѓо Зајак. Колку билети, ве молам? Два за возрасни и два за деца. Диносаурус! И еден за диносаурус. Пепа сака да ја види собата полна со работи кои им припаѓале на кралевите и кралиците многу одамна. Диносаурус! Но Џорџ сака да го види вистинскиот диносаурус. Не грижи се, Џорџ, следен е диносаурусот. Пепа, овие се работи кои припаѓале на кралицата многу одамна. Види, Пепа, ова е специјалниот стол на кралицата, тоа се вика трон. Прекрасен е. А ова е фустанот на кралицата. Колку е убав. Гледај, Пепа, а ова е златната круна на кралицата. Вау! Колку убави работи! Мамо, каде е телевизорот на кралицата? Тогаш немало телевизија. Немало телевизија? А имало компјутери? Не, тогаш немало ни компјутери. Па што правеле по цел ден? Мамо, јас да сум кралица, ќе јадам торта колку што сакам. Пепа се замислува како кралица. Вкусно! Би сакале ли уште нешто, кралице Пепа? Да, уште торта, ве молам. Секако. Ајде сите, одиме. Доаѓам, тато. Тато, јас сум кралицата Пепа. Мора да ми се поклониш кога зборуваш со мене. О, навистина многу се извинувам, кралско ваше височество. А што правиш ти? Јас сум ти татко. Тоа мора да е многу интересно. Да, многу интересно. А која е оваа соба? Ова е собата со диносаурус. Соба со диносаурус? Џорџ, ова е собата со диносаурус. Диносаурус! А каде е диносаурусот? Некаде во собава. Не можам да го видам. Сигурно е многу малечок. Всушност, тој е многу голем. Ова се коски од вистински диносаурус. Диносаурус! О! Џорџ замислува дека е голем диносаурус. Тој е диносаурус, помош! Собата со диносаурус е омилената соба на Џорџ. А мојата омилена соба е собата на кралот и кралицата. А изгледа дека тато прасе веќе е во неговата омилена соба. А која е таа соба, мамо? Собата со торти. Омилената соба на тато прасе е музејското кафуле. Ајде, доаѓајте. О, да. Ова е многу убава соба.